Во декември минатата година, после повеќегодишно паузирање, конечно продолжија активностите поврзани со уредување на градежното земјиште во стамбена зона Баби 6. Иако овие активности започнале во 2014 година, а граѓаните редовно си ги плаќаат комуналните давачки. По изведувањето на главната канализациска линија на улицата 7, работите биле стопирани. Со налог издаден од мене, активностите продолжија онаму каде што застанале, при што се реализира до завршување на канализационата и изведба на водоводна линија на улица 7. Со тоа водовод и канализацијата на оваа улица ќе бидат завршени. Од вчера започнаа активностите за изведба на водоводна и канализациона линија на улица 6 и се очекува овие активности да завршат за 15 работни дена. Со ова обезбедуваме водовод и канализација за 22 стамбени објекти на улиците 6 и 7 во Баби 6. Со подобрување на временските услови, улиците 6 и 7 во населбата Баби ќе бидат асфалтирани. Вкупната инвестициска вредност на овие проекти е предвидено да изнесува 7,5 милиони денари. Средствата се обезбедени од Општина Штип по програма за уредување на градежно земјиште и буџетот на јавното претпријатие Исар од Штип. Градоначалникот Бочварски потенцираше дека локалната самоуправа воведува строго наменско, транспарентно, домаќинско и одговорно користење на буџетските средства преку редовно известување за сработеното. Општина Штип ќе гради по план, обезбедувајќи инфраструктура за сите, затоа што за сите граѓани сите нивни проблеми се подеднакво важни.